Хепарцентарот од Битола некако 2017 година ќе ја заокружи како многу успешна, затоа што еве на еден месец пред да истече годината имавте неколку патувања, гостувања да кажам на семинари кои што се навистина значајни, каде што секако дека акцентот беше ставен на здравјето. Што е тоа и каде се бевте и кои се тие новости кои што ги носите од таму, ќе ни кажеш токму ти, Милан. Така е, доста успешна година во однос на борбата против хепатитот и ангажманот на многу институции во светски рамки, како и многу влади и значајни политичари од европско и светско ниво. За почеток само морам да кажам дека во рок од месец дена се случија 3 големи настани, од кои два самити кои што беа презентирани големи ситуации во однос на проблематиката со хепатитот како за јавно здравствен проблем и што треба понатаму да се преземи во однос на како чекор за елиминација на хепатитот до 2030 година. Заклучено беше дека хепатитот овие години за огромен замав, кој што направи на таков пресврт што дури за разлика од другите опасни заболувања како што се ХИВ, ТБЦ и маларија ги надмина во својот морталитет. Што значи сето тоа? Сето тоа се презентираше прво во Берлин од 15 до 17 октомври, каде што се одвиваше првиот светски самит во однос на повеќе проблематики, каде што за прв пат се формираше на европско тло, можем да кажеме европската здравствена дипломатија за европски перспективи, каде што се вклучија голем број на познати политичари од Европа, како например тука влегоја Доналд Туск, Макрон, председател на Франција, Ангела Меркел, канцеларката на Сојузна република Германија и така натаму. И доста огромен број на други политичари. Во оваа смисла, тука се најави големиот самит кој се случуваше, светски самит во Бразил, кој беше само посветен на делот на елиминација на хепатитот, каде што учесници имаше буквално од целиот свет и каде што имаше повеќе од 50 министри, заменици министри, фондови за здравство, владини представници, како и Светската здравствена организација. Овој самит беше во организација на бразилската влада, Светската здравствена организација и Светската алијанса за хепатит. Се излекоа доста многу заклучоци во однос на тоа, а еден од заклучоците беше презентацијата на еден од најголемите мониторинг документи кои се одвиваше баш во Европа, каде што Хепарцентар беше дел од тој мониторинг. И заклучокот беше дека се појавија доста големи празнини во делот поврзан со здравствената заштита и хепатитот, каде што се бара забрзување на процесот на елиминација во сите земји, бидејќи знаеме дека постојат повеќе лекови во однос на елиминациониот процес за хепатитот С, а додека за хепатитот Б знаеме дека постојат доста превентивата, како имунизацијата и така натаму, а и постојат лекови кои што овозможуваат на луѓето со хроничен хепатит Б да живеат доста квалитетен живот со новите лекарства, кои што значи дека немаат покрај што го лекуваат вирусот, тие му овозможуваат едноставно спречување на трансмисијата понатаму. Од друга страна, после самит во Бразил, каде што се донесе декларацијата за елиминација и подпишаа, да кажем дека сите земји членки на Светската здравствена организација, во која што спаѓа и Република Македонија, само после неколку дена се одржа првото појавување на мониторинг документот во Европската комисија, каде што се зборуваше само за Европа и Европскиот регион, значи за европските земји кои се членки на Европската унија и земјите членки кои се аспиранти во овој дел. Тука заклучокот беше многу едноставен. Се виде дека има потреба посебно на Западен Балкан и во Источна Европа да се зголеми присуството на медикаменти. Првиот чекор, вториот чекор е поврзан со линкот за тестирање, односно скрининг на населенијата, за да се види коректната бројка, односно инциденцата и преваленцата во овие региони. Како дел од овие 3 големи настани, Европа и светски настанот во Бразил, имавте можност да донесете голем број на искуства, нови знаења, нови методи кои што можеби се практикуваат веќе во светот. Што значи ова за Македонија и колку од сите тие работи кои што беа кажани таму ќе почнат да се применуваат тука и кога веќе имавте можност да бидете дел од вакви настани, каде би рангирале Македонија кога е во прашање борбата против хепатитот? Прво дека имавме големи искуства, споделување на многу големи искуства меѓу самите членки земји на Светската здравствена организација, како и помеѓу сите државни и владини институции кои беа присутни на сите овие самити, како и на мониторинг објавата.
Така да јас можам да кажам дека во Македонија ќе се преземе еден поголем чекор во однос на оваа проблематика, бидејќи самата Светска здравствена организација понуди одредена помош. Тоа ќе го видите и во самите изјави кои ни ги дадоа за Македонија, посебно во делот СЗО Европа, каде што припремаат одредени програми за овие 2 години, така да потребно е Македонија да реферира во однос на оваа проблематика со каков процент ние располагаме на заболени лица, кои се нашите потреби и така натаму, за да се одлучи каков вид на поддршка ние ќе добиеме. Прво беше нагласено дека ќе се добие техничка поддршка, тоа е првиот чекор кој го дава Светската здравствена организација, и ако се увиди дека понатаму ние имаме потреба за зголемување на било каков друг вид на поддршка, ние се надевам дека и ќе ја добиеме. Така беше нагласено од страна на Светската здравствена организација, што е многу добар чекор за Република Македонија, бидејќи знаеме дека спаѓаме во земјите со low income или middle income или меѓу нив две сме како земја. Значи тоа е сепак дека во на ќе не биде потребна помош, не само нас, туку и на сите наши соседни земји. Но битно е првин да имаме ние од страна на нашата земја, односно нашите политичари, политичка волја. Таа политичка волја ја имаме оваа година, сега се надеваме дека таа политичка волја ќе биде реализирана на терен. Така да со самиот почеток на реализација ние ќе сватиме со каков се проблем ќе се соочиме на терен. На терен е различно од она што го зборуваме теоретски, бидејќи секогаш се појавуваат одредени проблеми кои настануваат за време на имплементацијата. Знаеме дека кога се имплементираат одредени заштитни мерки во делот на превентива, едукација, па и на самите третмани, можеме да очекуваме зголемување на број, а можеме да очекуваме намалување. Што ние како Хепар центар мислиме дека број ќе се зголеми, бидејќи се уште македонското население не е кај македонското население не е развина свеста на тоа ниво во однос на оваа проблематика како одредени западноевропски земји. Така да постепеното подигнување на самата свесност на популацијата и подложеното население на скрининг дава одредени резултати. Така да со зголемувањето на скринингот ќе дадеме и резултати во однос на потребата понатаму и за третмани, за националната стратегија како да се во кој правец, кој акционен план би бил предност да се превземе понатаму, кои рокови би биле предност и така натаму, бидејќи знаеме дека иновативните нови лекови имаат тројно својство. Првото својство е тоа што го лекуваат вирусот. За прв пат во историјата имаме можност да кажеме скоро дека 100% имаме лек. Од друга страна го превенираат канцерот, односно хепатоцелуларниот карцином или другите карциноми на црниот дроб. Третото дејство е спречувањето на трансмисијата, што значи имаме тројно дејство. Значи овој лек не е само успешен во лечењето, значи дава можност овој лек комплетна елиминација, за разлика од многу лекови кои се користат во Република Македонија за одредени други хронични заболувања.